Донација во вид на опрема вредна 200.000 евра пристигна денеска во Штипската клиничка болница. И овој пат донацијата е од шведската организација Hand at Hand. Сега носиме донации за отприлика 200.000 евра, кревети, помагала, електрични апарати и така натаму. Донацијата пристигна денеска, во периодот што следи ќе го најде своето вистинско место и примена. Ќе направиме попис на робата што ќе имаме, а потоа ќе ја поделиме по одделенија онаму каде што ќе има потреба. Ова е голем придонес, уште еден чекор во осовременување на здравствената заштита и до бенефит на сите пациенти кои што ги користат услугите на нашата клиничка болница. Ова е четврта донација од оваа организација, а прва која добива логистичка поддршка и од општината. Јас и во иднина ќе продолжам да работам на еден ваков начин, на транспарентен начин, каде што секоја поддршка и помош која што може да послужи во нашите институции ќе биде добредојдена и ќе давам цела поддршка, и логистичка и било каква друга поддршка, за да реализираме вакви проекти, бидејќи на нашите граѓани тоа им е потребно. Со оваа донација, вредноста на опремата донирана од Hand at Hand досега се заокружи на 1 милион евра. Токму посредништвото и организацијата во целата акција му го донесоа и осмоноемвриското признание на штипјанецот Александар Арсов, кој е дел од сите активности на организацијата за Штип.